Бизнисмени од Македонија и од Унгарија продлабочуваат соработката помеѓу двете земји. На денешниот бизнис форум се бараат решенија како да се продолжи трендот на раст на трговската размена. Извозот на стоки на Унгарија во Македонија бележи раст за 17% во првите 7 месеци од годинава, изјавија од унгарското трговско аташе во земјава. Вкупната вредност пак на извозот од земјава во Унгарија пораснала за дури 160% во истиот период. И покрај констатацијата дека најповеќе чинители во досегашната размена се машинската индустрија, односно преработувачката индустрија, сметам дека огромни можности постојат и во развојот на стопанските гранки како што се туризмот, екологијата и културата и многу други гранки. Соработката со унгарските фирми е можност за отварање на вратите на европскиот пазар, сметаат македонските стопанственици. Двете земји имаат потпишано и неколку меѓународни договори за поуспешна соработка. Македонија навистина има партнер со кој што може да настапува не само на трети пазари, туку едноставно и да се пробие на пазарот на Европската Унија, токму преку Унгарија, за што се доказ бројките кои што пред малку ги слушнавме за значителниот раст на трговската размена. Тука она кое што можевме да го видиме е дека македонските компании преку заеднички проекти кои што ги отпочнуваат со унгарските компании успеваат да добијат трансфер на знаење, трансфер на технологии, нешто кое што е навистина значајно за нивниот понатамошен развој, нормално за позиционирање и пласман на сопствените производи и услуги на западноевропските пазари. На бизнисмените од двете земји им беа презентирани и можностите за инвестирање во слободните економски зони. Како потврда на тоа дека одиме на патот кон подобрување, сѐ уште кон уште поголемо подобрување на економската ситуација на земјата, се неколку потврди од страна на извештајот Doing Business, кој го изработува Светска банка, и за оваа година, 2016-та, Македонија е пласирана на високото 12-то место во целиот свет. Кога ќе се спореди Македонија со земјите од Европа, таа е дури и повисоко, на шестото место, или со нашиот регион во Југоисточна Европа, Македонија се наоѓа дури на првото место. На бизнис форумот присуствуваа бизнисмени од хемиската индустрија, градежниот сектор, производството на вино, како и од трговијата на големо и мало во Унгарија.